Уште еден пратеник од владеачкото мнозинство најверојатно ќе ги напушти пратеничките клупи. Според информациите во јавноста, владата веќе има дадено зелено светло Стево Пендаровски да биде назначен за нов национален координатор на Македонија во НАТО. Во неофицијален разговор за телевизија 24, Пендаровски истакнал дека ќе остане во законодавниот дом и неколку дена, бидејќи собранието ќе треба да одлучува за одземање на имунитетот на пратениците за кои се произнесе и судот. Пендаровски додава дека сега секој пратенички глас е важен, а законодавниот дом се уште не го верификувал мандатот на неговиот наследник. Законодавниот дом се уште го нема верификувано мандатот на следниот кој треба да дојде на оваа позиција. Додека информацијата не биде огласена во службен весник, останувам на пратеничката функција. Овие неколку дена во кои законодавниот дом ќе треба да се произнесе и за имунитетот на дел од пратениците, секој пратенички глас е многу важен, истакнал пратеникот Пендаровски. Доколку замине од позицијата пратеник во собранието на Република Македонија, согласно законските прописи, на негово место треба да дојде следниот кандидат за пратеник од листата на изборната единица 1, односно Дарко Каевски, кој беше 14-ти. Согласно законските прописи, Државната изборна комисија ќе треба да достави писмо до него за тој да ја информира комисијата дали ја прифаќа оваа функција или не. Доколку остане на актуелната позиција како директор на Агенцијата за млади и спорт, следен кој ДИК ќе го информира е 15-тиот кандидат во случајот Далибор Богдановски. По неуспехот на самитот на НАТО во Букурешт во 2008 година, кога на Македонија и беше блокиран влезот во НАТО, од 2009 година нашата земја немаше назначено национален координатор во НАТО. До тогаш, во периодот од 2006 до 2009, владата на Никола Груевски на оваа позиција го назначи Никола Димитров, актуелен министер за надворешни работи. Пратеникот Стево Пендаровски во 2014 година беше кандидат за председател на Република Македонија, а истовремено е политичар и универзитетски професор и доцент по меѓународна безбедност, надворешна политика и глобализација.